Почитувани гледачи, добро вечер во уште едно издание на ТВ Дуелот Само Вистина. Меѓутоа вечерва ќе донесеме интервју, иако емисијата беше замислена сепак да биде ТВ Дуел, испративме покана до представници на ВМРО-ДПМНЕ да дојдат и да ги соочат аргументите со представникот од СДСМ, тоа е подпредседателот на СДСМ и министер за информатичко општество и администрација, господин Дамјан Манчевски. Господине Манчевски, добро вечер, благодарам што прифативте поканата. И само да кажам дека до ВМРО-ДПМНЕ испративме нели покана до Александар Николовски, Владо Мисајловски, Орце Георгиевски, Даниела Рангелова, Драган Данев и Игор Јанушев. Меѓутоа, ете со образложение дека имале обврски, нито еден од овие не прифатија, представници на ВМРО-ДПМНЕ не прифатија да бидат дел од вечерашното издание на Само Вистина, па така да ќе ги слушнеме аргументите на условно речено едната страна и онака како што беше најавено во нашиот форшпан или најавна шпица за емисијата. Господине Манчевски, обично овој период многу се зборуваше за луѓето кои што беа против, за луѓето што бойкотира, решија да го бойкотираат референдумот. Јас сега ќе ве прашам и прво ќе почнем емисијата со луѓето што гласаа за. Што ќе направите за оние нешто над 600.000 граѓани кои што излегоја и гласаа за на референдумот? Понака како што кажуваме и цело време, ние ќе го почитуваме гласот, ќе го почитуваме ставот на мнозинството на граѓаните во Македонија. Тоа кажувавме цело време и апсолутно сега немаме никаква друга опција, освен да го почитуваме ставот на мнозинството од луѓето кои што излегуваат да гласат. Овој референдум беше консултативен, ние го консултиравме граѓаните, тие со огромно мнозинство, оние кои што беа заинтересирани да учествуваат во ова прашање, го кажаат својот глас и согласно тоа, ние сметаме дека сите пратеници од сите политички партии треба да го почитуваат ставот на граѓаните. А сметате дека вашиот политички опонент ВМРО-ДПМНЕ ќе ви дозволи, сега условно ќе ви дозволи да го направите тоа? Со оглед на, како да кажам, острата реторика и што синоќа ја видовме, нели, после заседањето на нивниот извршен комитет чинам синоќа од подпредседателот Николовски. Дека преспанскиот договор е мртов за нив, дека, не знам, повеќе преферираат предвремени избори, но според пржинскиот модел. Како е ве го коментирате настапот на Николовски? Дали се исплашивте, може би, од она негова сентенца дека да знае Социјалдемократскиот сојуз дека ако одат на избори, ќе изгубат? Добро, ајде да излеземе на избори, па да видиме, ќе знаеме сите. Меѓутоа, вистината е поинаква. Апсолутно сметам дека не само што не сакаат, туку бегаат од избори. И гледате, за да се оди на избор, измислуваат секакви се услови. Анкетна комисија, нов јавен обвинител, ред на други услови. 100 дена предходно зборува, една година да имало техничка влада. Значи, ред на ситуации кои што до секе не доведат, ќе воведат Македонија во повторна политичка криза, ќе ги закочат сите процеси, евроинтеграцијски, но и економски во Македонија, конечно, тргна економијата, после цунамито што го остави претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ, по последниот квартал имавме 3,2% раст на бруто домашниот производ. По првите 6 месеци од оваа година имаме рекорден број на странски инвестиции. Еве ќе бидам дури само критичен дека тоа дури не се толку можеби многу должи на политиките на владата, колку само на идејата, на можноста за конечна евроатлантска интеграција на Македонија. Инвеститорите, тоа им треба. Сигурност. Дека Македонија ќе биде дел од голем пазар. Дека Македонија ќе има владење на право. Дека ќе имаме европски стандарди. И од друга страна, го имаме ВМРО-ДПМНЕ, кој што се бори само единствено за власт. Но тие велат, они го вперуат прстот кон вас, велат за ова се што се случува, виновен е Социјалдемократскиот сојуз и премиерот Заев. Видете, се како ви кажам, не е првпат ВМРО-ДПМНЕ да оди против целиот свет. Цел свет дојде овде да ни каже дека ова е единствениот начин, дека ова е вистинскиот начин, дека апсолутно не постои никаква опасност, дека Македонија конечно ќе тргне напред, дека го имаме зачувано националниот идентитет, освен ВМРО-ДПМНЕ. И сега повторно, исто онака како што тоа го правеше Груевски, Македонија беше изолирана, назадуваше, не можеше никаде да оди, сега во истото сценарио сакаат овие што сега се на власт во ВМРО-ДПМНЕ, извинете, но се вториот ешелон на Никола Груевски, тоа се неговиот бивши генерален секретар, бивши министер за транспорт и врски, директор на јавно сообраќајно предпријатие, значи тоа се неговите извршители, сега сакаат повторно да седнат на маса, и пазете, не за џабе барањето за јавен обвинител, сакаат да преговарат за амнистија. Тоа е целата работа. Пак ли тоа, еве, тоа повторно излезе? Абсолютно. Тоа барање за амнестија повторно излегува на површина овие денови? Апсолутно. Апсолутно.
преку индиректен начин, исто како нели претходно што бара преку измени во кривичниот законник? Баш тоа, ние се обидувавме. До самиот последен момент, пред почетокот на август, со нив да се обидеме, да преговараме, да разговараме, да се договориме околу референдумското прашање. Представниците на ВМРО ДПМНЕ не сакаат да разговараат на таа тема. Не сакаат да разговараат за ништо во врска со референдумот, се дека не прифатиме измена членот 353, што е злоупотреба на службена должност, од кривичниот законник. И за... Тоа беше условот за да учествуваат во концепирањето на референдумското прашање? Тоа беше условот и за формирање на ДИК. Тоа беше условот за било што во собранието се одблокира. На крајот успеавме сепак без тој дел да успееме да формираме Државната изборна комисија за да воопшто имаме референдум. Пазете, партијата чија што идеја, оригинална идеја е референдумот, на крајот на денот се сведе да го условува самото организирање на референдумот со измена на кривичниот законник. Меѓутоа, апсолутно ни тогаш, ниту сега имаме намера да им дозволиме да се пазарат со тоа. Правда ќе има за сите оние кои што се огрешиле пред законот и тоа не смее да биде тема на преговори. Она што се обидуваме да им кажеме, ние цел свет. И дека треба да ја прифатат реалноста, треба да прифатат она што е најдобро за Македонија, она што е најдобро за нашите граѓани и конечно да не ја блокираат и днината на граѓаните. И самите сте веројатно свесни колку само граѓани велат ова ако не биде дополнителен број на граѓани, ние си одиме. Не ја гледаат својата иднина во Македонија. Не ја гледаат иднината на своите деца во Македонија. Што да бараат овде? Да седат да бранат криминалци? Да седиме во калта заради шака на луѓе. Господин Манчевски, велите дека ВМРО бега од избори, ама еве гледаме вчера на извршниот комитет на партијата, веќе и назначиле, не знам, за изборите кои ден ги води како шефови на изборни штабови, и републички, и обштински. Ве, како го коментирате тоа? Одлично, и прилично, чекаме... прилично силен настап имаше под председателот Николовски синојка во таа изјава после состанокот. Одлично, ги чекаме на избори. Ама позади мислите веднаш. Брзи веднаш. А тие не се за брзи избори, она што бараат избори според пржинскиот модел или што ќе рече 100 дена, нели техничка влада што треба да ги организира и нели министр за внатрешни, за труд и социјална политика заменици од ваша страна. Прифатев можеби дека тоа е така, ако само бара тоа. Ама ова има сега јавен обвинител, па анкетна комисија, па не знам што ги им текне. Согласно, и се јас лично, за среќа или за жал, учествував многу директно во преговорите за претходната политичка криза, односно за оно што на крајот се финишираше во така наречениот договор од пршина. И особено во делот за изборниот законник. И многу добро се сеќавам и знам дека беше постигнат договор, а ќе ви потврдам јако сум инженер и правно, дека 100 дена пред избори, но за предвремен избори од денот на распишување на изборите, затоа што не можеме секогаш однапред да ги предвидиме условите во кои што треба да се одржат одредени предвремени избори. И дури и тогаш, со тоа предходно раководство на ВМРО-ДПМНЕ, најдовме заеднички јазик дека доколку се работи за предвремени избори, тогаш ќе биде од денот на распишувањето на изборите. И сега поврзувам правнички во уставот, пишува дека избори, ако се предвремени, треба да се одржат во рок од 60 дена. И сега, што тука не е јасно? Дали некој закон е појак од уставот или уставот е појак од законот? На крајот на денот сме обврзани со одредени рокови. Ако сакаме да постигнеме било каков ефект да Македонија може да настане членка на Европската Унија и НАТО, ние мораме да ги завршиме одредени процедури во одредени временски рокови во кои што сме се обврзали или воопшто е возможно. Ако тоа не успееме да го направиме на време, Грција влегува во изборни процеси и веќе дали ние нешто ќе направиме или не, нема да биде толку важно. И затоа, ако се толку спремни, ако навистина сметаат дека имаат поддршка, да како велат 1,2 милиони граѓани, да. Па веројатно ќе успеат барем пола нив да ги извадат на избори, што особено апсолутно се сомневам. Еве им шанса, нема поголема да ова, да си ги покажат мнозинството кое што го викаат да го имат, навистина по големи наводници ќе ставам ова, да идат на избори и го покажат. Но ако знаја дека имат мнозинство на граѓани кои што се против договорот, особено партија како ВМРО-ДПМНЕ, никогаш немаше си дозволи да не го покаже тоа мнозинство. И да се крие зад бойкотот на Јанко Бачев. Е, сега денес ќе треба да се излезат на избори и веројатно ќе треба да се соочат и со една структура која што беше погласна во бојкотот. Тие во бојкотот не беа гласни.
Мицковски реши на самиот ден на референдумот што ќе прави. Тоа не е лидер. И апсолутно не смееме да му дозволиме ништо повеќе во Македонија да води. А господине Манчевски, што пак вас ви дава толков оптимизам за сега брзо да одите на избори и секако секоја партија која што влегува во избори или во некоја трка сигурно оди со очекување да победи, е сосема легитимно тоа. Што ви дава вас дополнителен мотив и оптимизам? Дали овие 600.000 гласови од друга страна гледаме дека аналитичарите повеќето од нив или дел од нив еве велат да не се спие на тоа уво, условно речено, дека можеби е и пренаглас на очекување дека сега истата бројка би излегле и би гласале за СДСМ или за коалицијата на власт. Ајде да ги оставиме еве сега што се случи на референдумот. Треба да се запрашаме ние како граѓани, како држава, што правиме понатаму. Значи не слушнавме во текот на целиот предреферендумски период што е алтернативата. Еве нема да се теоретски спроведе договорот од Преспа. Македонија нема да стане членка на НАТО и на Европската унија. Значи тоа на сите да ни е кристално јасно. Или го повторија и после референдумот и генералниот секретар на НАТО и сите. Значи нема да станеме членка на НАТО. Не слушнавме друга опција. Мајшо не слушнавме опција за тоа на каде ќе тераме понатака, кој ќе ни е нашиот стратешки партнер, како ќе успееме да многу работи реализираме тука во Македонија. Ние немаме ниту алтернативна понуда во било која друга област. Еве дали сте слушнале за било каква програма на ВМРО-ДПМНЕ? Да или има работно лето? Па кога го има еден од протестите пред владата најавија дека тука биле при крај со пишувањето на програмата, таа ќе била не знам каква. Значи немаме концепт алтернативен ни за образование, ни за економија, ни за здравство, ни за борба против криминал и корупција, за ништо. И сега навистина треба да мислам крајно време да излеземе да ги запрашаме граѓаните, чекате, сега сме на раскрсница. Македонија се наоѓа на раскрсница. На историска раскрсница. Дали ќе тргне лево или ќе тргне десно? Кон исток или кон запад? Или можеби ќе остане се дави во средина? И треба апсолутно граѓаните се окажат својот став. Ова пак на крајот ќе е некој вид на, ако стасаме до избори, не е вид на референдумско прашање на кај ќе оди Македонија. И ова се два сосема диаметрално избори спротивни. Избори со значење на референдум, така мислите да кажете? Да, диаметрално спротивни концепти за накаде ќе оди Македонија. Едниот кон Европска унија и НАТО, а другиот никој нема појма, мислам ни Мицковски. Господине Манчевски, денеска имаше денови, слушаме доста пораки и од НАТО, најмногу од НАТО. И денеска има изјава од еден висок представник од НАТО, така барем медиумите го пренесуваат, неименуван извор, кај што вели дека НАТО нема до безоглед време да го троши условно речено на Македонија и вели можеби треба ВМРО-ДПМНЕ да ги прашуваме дали се навистина за НАТО. Значи тоа прашање да им го поставиме. Меѓутоа некако во таа негова изјава како затскриено или индиректно како да има пораки до Социјалдемократскиот сојуз, може би од оној аспект што сега ви се лепат не етикети, меѓутоа дека ете вие наводно сте ги излажале меѓународната заедница дека ќе можете да обезбедите поголема поддршка на референдумот за договорот од Преспа и за НАТО и Европската унија. Дали имало нешто такво? Дали вие сте си ги преценили можностите или не знам расположението на членството на симпатизерите на дел од јавност? Ние мислам дека направивме се што можеме. Меѓутоа оно што мислам дека пред се насочени се критиките кон ВМРО да помене, затоа што сосема беа поинакви одговорите што на представниците на НАТО и на меѓународните представници тука им ги дава кога тие беа присутни овде. Што им кажувале? Имате сега, ли некакви информации? Прашите ги нив. Може би да не испадне ека јас. Еве, кажувам во нивно име, меѓутоа прашите ги нив дали им рекле дека ќе бойкотираат. Добро, ние видовме се запознавме преку оние јавни изјави и сообштенија, меѓутоа Не, може добро е прашањето да се прашат што точно дека се не се изнесува. Што па баш затоа. Што е тоа што и кажале на канцеларката Меркел? Што е тоа што му кажале на Мичел? Што е тоа што му кажале на Матис? Дали им кажале во лице така храбро како што се прават храбри дека ќе бойкотираат? Или им кажувале некои други приказни? Еве, јас ништо нема кажам, тие нека си кажат. И токму затоа, навистина, сега, некој од нас верува, некој од нас не верува, јас верував, дека веројатно малку ќе профункционира некое малку чувство за интересите на државата кај раководството на ВМРО-ДПМНЕ и нема се решат да организираат бойкот. Но да не се лаже никој од граѓаните на Македонија. Сметате дека имаш организиран бойкот од ВМРО-ДПМНЕ? Апсолутно. И тоа се гледаше на терен, тоа се гледаше по нивите општински комитети, тоа беше насоката што се даваше нивното членство. Христијан Мицковски глумеше во јавност дека само нешто друго ќе прави до самиот ден, на крајот на ден, и тоа си го јавно кажа,
излезе рано во текот на денот, каже дека ќе бойкотира, тоа беше сигнал за сите нивни членови. Нормално, кога имате организиран бойкот од главната опозицијска партија, не можете да стасате до 9000 гласови. Така да, целосната вина зошто денеска немаме позитивен исчекор кон Европската унија и НАТО е кај Христијан Мицковски. Јако се виде дека ВМРО ДПМНЕ има различни мислења, односно ова прашање ве гледам и денеска, разрешуваат, сменуваат и така натака. Апсолутно не е внатрешна демократија таква како што Мицковски сакаше да ја прикаже. Еве што говори тоа за една партија, господине Манчевски, без еве пристрастноста сега или не знам опортуното расположение кон ВМРО ДПМНЕ. Што значи тоа кога оние што излегуваат со различно мислење се отфрлаат од партијата? Па ете колку можеме се верува на Мицковски, како викаше он дека пред референдумот отворено е кој сака да прави како што сака. Ама сега после референдумот сите што правеле поинаку тоа како што очигледно тој сакал, тоа било се бойкотира. Имаат реперкусии. И не е, не е тајна, отворите Facebook, социјални мрежи, ќе видите какви се непогрдни зборови добиваат јавно од поддржувачи на ВМРО ДПМНЕ, нивните пратеници кои ќе излегуваат да гласат. За шо повеќе да правиме муавет? Значи се работи за опасна организација. Опасна структура. Во која смисла е опасна структура? Па, дури самите... опасна и за Социјалдемократскиот сојуз? Не, ние ги издржавме на 27 април, ќе ги издржиме пак. За самите себе се опасни. За самите себе и за државата. Е, па за државата кога е, значи и за граѓаните, значи и за СДСМ? Ние со тоа сме расчистили одамне. А граѓаните? Токму затоа ние сметаме дека апелираме на совеста кај оние во ВМРО ДПМНЕ кои што размислуваат поинаку да проработи, да ги поддржат уставните измени. Македонија за чекори напред следуваат многу добри работи кои што ги случуваат Македонија. Ако не, тогаш ќе мора да излеземе на избори и да се ги повикаме граѓаните да расчистиме со оваа опасна структура. А, одите на сигурна победа, се повторно ќе заклучам од ова ваша кажано сега, пред малко. Јас сум уверен во тоа. А, господине Манчевски, дали Македонија се наоѓа во политичка криза? Вие пред малку рековте дека може да се влезе во политичка криза, иако се повеќе аналитичари, па дури представници и од ВМРО, ДПМНЕ велат дека сме во политичка криза, при тоа граѓаните ви дава мандат да нема политичка криза и да тргне државата еднаш напред. Како да се излезе од оваа ситуација? Рековте дека превземате се, правите се, но очигледно е недоволно или пак не се адекватни тие алатки? Видете, јас пак кажам, ние не сме спремни по било која цена да преговараме со ВМРО ДПМНЕ. Амнестија за криминалците ќе нема. По било која цена. Значи тоа е барањето, сметате дека се повторно да. Сака на таа точка да, да. Не наврати ВМРО ДПМНЕ со овие барања за не знам нивни јавен обвинител, мислам на нивни предлог јавен обвинител. Апсолутно. Мислам затоа што знам зашто се разговара пред 1 август, пред да се распушти собранието, пред да се формира Државната изборна комисија. Тоа им беше целиот фокус, само за тоа сака да зборуваат, за ништо друго. Ни за референдум, ни за име, ни за устав. Само тоа беше единствено фокус. Ти ви гарантирам, сега да седнеме на маса да преговараме, еве го првото барање што го кажа, не, ако се сеќавате првата изјава, првото нешто што го побара беше обвинител. Се спасат од обвинение од криминал. Значи тоа е тоа, ова е продолжената политика, истите луѓе на Никола Груевски. И се дека, очигледно, самите, самото ВМРО ДПМНЕ не расчисти со себе внатре, со оваа структура, тие цело време Македонија ќе ја влечат назад. Како што ја повлекува во безна во 2016-17 година, ние бевме, и самите сте сведо, и бевме и во официалните извештаи на Европската унија, најцрната дупка во Европа, и сега повторно сакаат да свесно, намерно не вовлекуваат во политичка криза, само единствено, прво, да се спасат криминалците, второ, Христијан Мицковски со неговата болна обсесија дојде на власт. И само за тоа се зборува, за ништо друго. А, господин Манчевски, дали сега од оваа временска дистанца, еве, референдумот е зад нас, ги трошиме првите постреферендумски денови. Некои од аналитичарите ке речат, ова се тие денови, очекувано, при таков исход на референдумот и бројките што секој различно се ги толкува. Дали помалку се, може би, кајете што организиравте референдум? Не, апсолутно не. Ние, знаете како, зборот е збор. Ветивме дека има референдум. Колку и да може би беше недостижна целта, и тоа го апсолутно исполнивме. Не беше услов од преспанскиот договор, еве уште еднаш за јавноста да посочиме. Но ние се ветивме, тоа го направивме. Референдумот е консултативен, не предизвикува никакви правни ограничувања. Значи, согласно правните, уставните експерти, немаме доволно
ни за, но абсолютно нямаме ни против. Това значи дека едноставно недоволен Боже би број на граѓани излегле да гласат, но тоа абсолютно не ограничува ништо. Тоа напротив вели дека институциите треба да донесат одлуката. И овој на крајот на денот пак е повторен референдум беше консултативен. И ги консултиравме граѓаните. Така, уставните измени си се условно речено редовна процедура од договорот од Преспа што ќе се случеше и вака и така, така. За други уставни измени не е предуслов референдум. Ние ги консултиравме граѓаните. Огромно мнозинство над 90%, 610 хиляди гласачи кажа дека се за. Тоа е најголемото мнозинство во историјата за било што сме го имале од 91-от референдумот. И ако некој имал против, никој не му забранил да излезе да каже дека е против, ама очигледно се плашел од малите бројки, кој што бил многу свесен дека ќе добие, но сметате дека поради тоа? Апсолутно. Особено познавајќи го ВМРО да помне како функционира. Ќе сака да излезат и покажат сила. И ние веројатно тоа би го сакале кога знаеме дека имаме мнозинство. Која беше причината да се кријат зад бойкотирам и зад Јанко Бачев и Солза Грчева? Тоа навистина треба да се запрашаат пред се вистинските симпатизери на ВМРО да помене, кои што некој ги доведе во ситуација да се кријат. Ќе го цитирам како рече Тодоров, наместо бидат гласно мнозинство, бидат доста тивке малцинство. Ја сеќавам на еден пауза за реклами, па продолжуваме со емисијата реклами. Почитувани гледачи, продолжуваме со денешното издание на емисијата Самовистина. Наш вечерашен гостин, подпредседателот на СДСМ и министер за информатичко обштество и администрација, господинот Дамјан Манчевски. Господине Манчевски, зборувавме нели предходно, начнавме сите овие теми што ја тангираат и јавноста очекува кој ќе чекор ќе го изиграат едната и другата најголема партија, меѓутоа тука да не ги заборавиме и партиите на албанците во Република Македонија. Еве господинот Али Ахмети на почетокот, односно ДУИ како ваш коалиционен партнер, не беше за референдум, исто како што сега не се за избори брзи. И одатна варијанта, еве има дури и представник нивни кој што денеска проповие разговори што се почнати во собранието меѓу пратениците, дека не треба да се брза со распишување на итни избори, туку да се направи обид да се обезбеди двотретинско мнозинство во собранието. Јас ова сега ќе опрочитам изјава на нивни представник дадена за еден од медиумите, вели дека вика во овие околности пратениците на ВМРО-ДПМНЕ велат дека нема да гласаат, ајде да видиме под кои околности би гласале. Затоа што председателот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски рече дека доколку мнозинството е за, тие би гласале за уставните амандмани, значи има услови под кои би гласале. Е сега, дали ли може да ги предвидите условите под кои би гласале ВМРО-ДПМНЕ или зошто да речеме толкава толерантност од страна на вашиот коалиционен партнер кон ВМРО-ДПМНЕ? Видете, во основа најдобро за државата, најдобро за сите граѓани, најдоброта опција дури за нас е да се изгласат уставните измени во собранието сега веднаш и брзо. Но дали е тоа возможно или не, ќе се увериме и ќе видиме во следните неколку денови. Јас ги делам истите ставови, освен во делот дека да видиме под кои услови, да, со едно огромно ограничување, освен ако тоа значи амнестија за криминал. Се друго, да, е вредно да се разговара, да се преговара. Дури да се ова види... е најнови барања за пржинска, не се најнови за пржинска влада, односно за нов јавен обвинител на нивни предлог и за формирање анкетна комисија за референдумот? Апсолутно, ако тоа значи гласање во собранието, ако тоа значи и организација на брзи избори и така натака, ние сме навистина, што ќе доведе до реализација на договорот, ние сме подготвени да разговараме. Но тие велат не се за брзи избори, туку за избори после 3 месеци. Затоа се враќам на рокове кои што се реалност. Ние може да си правиме тука избори следните една година. И да си преговараме, разговараме, правиме не знам какви комбинации и комбинаторики. Ама на крајот на денот тоа ќе биде после за джабе. Затоа што ги пропуштиме роковите во Грција, ќе влезат во Грција во предизборна кампања. И толку таа работа, ние ќе си останеме надвор од НАТО и Европската унија, ќе се занимаваме самите со себе, како што тоа сме си го правиле долго време. Ете тоа е прашањето, дилемата, одговорот кој што ни го должи ВМРО-ДПМНЕ. Зашто се? Дали се за ЕУ и за НАТО, или се за Македонија да остане на некоја сива зона без никаква иднина? Еве и господинот портпарол на грчката влада Дзанакопулос вели
премиерот Зоран Заев има политичка мојка, има многу опции за спроведување на уставните измени. Кои се тие опции? Ние овде слушаме опции или нели да се обезбеди двотретинско мнозинство и евентуални предвремени парламентарни избори. Има ли уште некои опции кои што преку кои би можеле да се обезбедат уставните измени? Не, тоа се опциите. И зависи сега од пратениците од опозицијата. Дали се за Европската унија и НАТО, или до сега не понудиле, може да ќе ни понудат некоја, не знам, друга алтернативна сценарија. До сега не сум слушнал никаква друга паметна идеја. Еве, почна, мислам, дека е овластен координаторот на пратеничката група на СДСМ, господинот Тунтев, веќе да ги почне тие контакти со пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Што велат, еве, првичните, може би, информации околу тоа? Дали се воопшто расположени да седнат и да преговарат? И ако знаеме дека, не знам, господинот Данев и не знам кој вчера напишал дека нема да гласа за уставни измени, па дури се зборува дека синоќа на седницата на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ дури наводно подпишувале некакви декларации дека нема да гласаат за уставни измени, ако е сега сето тоа точно се пишува. Добро, се. ВМРО-ДПМНЕ, и тоа мора да признаеме. Позната дека ги тера пратениците да подпишуваат мејници па сега декларации. Тоа е таков и толков демократскиот капацитет. Јас се уште верувам дека има преце добри луѓе во ВМРО-ДПМНЕ и оние кои што навистина сакаат добро на државата, а не се грижат за доброто на фамилијата која што очигледно се уште владее со ВМРО-ДПМНЕ и дека ќе се охрабрат да го направат вистинскиот чекор за граѓаните. Повторно ќе кажам, ако нема такви јунаци, тогаш изборите се едноставно неизбежни. Ние, не гледате такви дадовме... јунаци, господине Манчевски? Не, не знам. Апсолутно не знам. Сами ти треба добро, вие не сте, мислам, по собрание и така, меѓутоа. Сами ти треба се кажат. Ние го властивме господин Тунтев и нормално и председател Заев. Не само да се разговара со пратениците, туку и да потребни се одредени чекори. Со која понуда оди Социјал-демократскиот сојуз? Ние денеска повторно го слушнавме господина Заев, кај што вели ни подразно не може нели избори што би се организирале после 3 месеци, за да се задоволат и услови од пржинската влада, дека нема шанси за нов обвинителен предлог на... Да. Джабе дека не се избори. Тоа е прекасно. Тоа немаме потреба, зашто граѓаните кои што се преуморни од избори, државата да ја трошиме, да ги Еве докаде може матретираме. Да речеме условно се речено пак да оди СДСМ со дарежливост кон ВМРО-ДПМНЕ за да ги удоброволи да гласаат за уставните измени. Навистина сметам дека и добро е да се водат разговорите принципиелно, да се водат во рамки на она што се интереси на државата, да сите оние кои што и пак ќе кажам има апсолутно чесни, добри луѓе и членови на ВМРО-ДПМНЕ, функционери и пратеници кои што сваќам дека се под огромен притисок на преце на Мицковски и неколку луѓе околу него, ама навистина сметам дека треба да знаат дека граѓаните на Македонија стојат за нив, затоа што граѓаните на Македонија ќе се тие кои што веднаш ќе ги почувствуваат бенефитите од оно што значи брзо членство во НАТО, веднаш пристап кон Европската унија, инвестиции, отварање нови работни места, зголемување на платите, процеси кои што веќе тргна. Сега сето тоа стагнира, ќе се блокира. Зошто? Затоа што Христијан Мицковски сака да дојде на власт. Навистина смета дека пред се внатре во ВМРО-ДПМНЕ не смеат тоа да го дозволат. Таму силно ВМРО-ДПМНЕ, силна опозиција на страна на државните интереси на Македонија е она што и треба на државата. Јас се уште сум уверен дека постојат такви луѓе таму. Дали ќе успеат сега и во овој временски период да се охрабрат, да го покажат тоа, а подоцна цврсто сум уверен дека тоа лидерство ќе биде веднаш видливо и признаено. Пазите, замислите го денот, Македонија кога ќе седне на своето столче во НАТО. Кој ќе е лидерот во ВМРО-ДПМНЕ? Оној кој што придонел кон тоа или оној кој што се обидел со сите сили да го блокира тоа? И затоа е уште еден апел кон сите оние кои што знам дека и сакаат добро на државата, да се охрабрат. Еве, додека да дојде тој ден Македонија во НАТО, еве, повторно е најавена посета кон средината на месецов на високи представници од Северноатлантската алијанса овде во Македонија. Веројатно сега нив им е редот да доаѓаат, па ќе видиме ние дали ќе стигнеме нели да отидеме до Брисел и да седнеме на местото. Меѓутоа еве и господинот Андов, првиот претседател на собранието во Независна Македонија, денеска вели дека можеби треба да се оди на варијанта за можен договор. Сега што би претпоставувало тоа можен договор? Сега секој од аналитичарите ќе понуди нели она што мисли дека е најдобро во моментот за да се излезе од една ваква ситуација, која што, верувам, ке се согласите, сепак е политичка криза.
пак ги кажам, ние сме абсолютно подготвени да разговараме за било што што ете пратениците од опозицијата ќе сметаат дека е вредно, а се разговара за да се имплементира договорот и за да конечно да се кориме напред во евроатлантските интеграции во нашето го викам иднина за Македонија, наместо да останеме заробени во минатото. Не можам да преодицирам. Значи треба да се кажи и да се разговара. Размислувате да речеме широка коалиција или влада на национален спас или не знам техничка влада додека да се излезе од сето ова. Размислувате ли такво нешто и дали би прифатил? Сметаме дека секое решение кое што ќе доведе до имплементација на договорот, ама во реално време, не за една година од сега, е вредно да се разговара. Меѓутоа, она што го слушаме... Влада, широка коалиција? Она што го слушаме од страна на опозицијата нема никаква врска со имплементација на договорот. Туку напротив, значи, када... За нив е договорот мртов. Еве, што и во таква ситуација? Не, еве, и тие не кажуваат што. Повторно не кажуваат. Викаат, обвинител, дајте ни за да си ги спасиме криминалци. Викаат, дајте анкетна комисија за да тоа трае. Значи тоа е тоа. Ама они велат анкетна комисија затоа што имало наводно кражби сега на референдумот се случиле. Освен ВМРО-ДПМНЕ, освен Мицковски, ни уопсе ги виде кражбиве, ни ДИК кој што го води представник на ВМРО-ДПМНЕ ги виде кражбиве, ни некој било кој друг ги виде овие кражби манипулации. Цела меѓународна заедница излезе го поздрави резултатот дека го огромно мнозинство го поддржало договорот и така натака и сега ама апсолутно стварно не намераме да се занимаваме со извинете, ама глупости. Да бидеме сериозни во оваа ситуација. Стварно треба малце сериозен муабет да правиме. И што значи ова? Значи прво, бараат обвинител за да се заштитат од да ги заштитат криминалците. Второ, анкетна. Но не можат оние криминали да ги заштитат што се направени во минатото, ќе видиме и дали се криминали. Судски постапки течат за дело. Обвинителството може да повлече со нов обвинител. Пазите како го сваќаат само концептот. Они викаат дајте ни политички да ставиме обвинител. Јавно кажува, вика, дајте ни политички обвинител. Втората работа – анкетна комисија. Анкетна комисија што? Значи, одолговлекување. Која е гаранцијата дека пратениците на ВМРО-ДПМНЕ нема да си почнат таму да си дебатираат и да си реплицираат сами со себе, како што праја 6 месеци за да не се формира нова влада? Тоа може да трае 2 години. Се додека они не помислат дека се спремни за избори. Не се спремни за избори. Ако се спремни за избори, особено ВМРО-ДПМНЕ, никогаш не се стегало да излезе на избори. Не, па се и сега велат дека нема да се стегате. Ве како што рековме, ја прифатија ракавицата и рекоја дека се за изборите. Да видиме. Нагласиле, нели, представници на републичкиот изборен штаб, на општинскиот изборен штаб. Одлично, не им треба анкетна комисија? Ете, не го прифаќат референдумот, не ги фраќат резултатите, добро, не го прифаќат. Ајде, излезете пред граѓани. Да видиме. До кога ќе ги чека СДСМ, иако веќе кажавте дека отприлика понеделник или некаде до 10 октомври е дедлайнот, до кога нели ќе ги чекате, да видите дали неколку од пратениците ќе застанат условно речено на страната на на договорот од Преспа. Што е во игра? Многу се зборува во јавноста и за пари дека биле во игра, иако еве не сакам се оградувам од напред од тие информации дека може би некои за, не знам, милиони. Да ги имавме милионите, ќе беа во игра. Не, затоа викам, дали е и тоа во игра, иако не очекувам дека ќе ми одговорите. Не, мислам, навистина, јас се смејам кога ги слушам тие муабети за милионите, пошто да ги имавме милионите, пак немаше да им биде многу, да се чувствам многу... Дури некои излегуваат и со тврдање, јас сега го споменавте вие, Бачев, иако не сакам да оперирам со имења кои што не се во моментот во емисија, но еве го и тој кажа, пишува дека не знам по 2 милиони биле нудени, па дури им се заканува да не им текне, нели, ќе бидам до граница најдени. Јанко Бачев, години веќе, да добро, како и да е, како дело тој наш декор постреферендумски. Не, нема такви. Мавет и навистина, знаете како, ја па кажам се и на шега, можеби, неаме со шо. Да имавме шо да нудиме, ќе нудиме тешки милиони. Немаме тешки милиони. Помина времето на жестоката кражба од страна на политичарите во Македонија. Тешките милиони се во раците на раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Така да апсолутно не станува збор за никакви муабети на тоа ниво. Она зашто и претходно кажав, навистина сметам дека има честни луѓе. Навистина постојат честни луѓе таму и видливо е и на социјалните мрежи тоа што им се случува. Ама сега да не стане господине Манчевски дека честни се само тие што ќе речат за. Не, значи апсолутно не мислам тоа. Но сакам да кажам дека има луѓе кои што може аргументите да профункционираат, може да едноставно решат да застанат на вистинската страна
што се несе од државата. Не достигаат уште 9 претендента, да сме појаснија и за јавноста, така, за да се обезбеди тој двотретинско мнозинство. Знаеме дека во таа коалиција или на страната на ВМРО-ДПМНЕ има и претеници од другите партии. Тука е Гром, иако еден пратеник, социјалистичката партија има два тројца. Дали се разговарае со нив? Па да речеме тие да бидат како охрабрување за овие другиве? Ние не ги делиме кој од која партија, наистина се тоа пред се луѓе. Не зборувам за тоа, меѓутоа се посебни политички субјекти, значи не се прашува ВМРО за нив или не би требало да се прашува, тие доаѓаат од друга политичка партија, ако се дел од таа коалиција. Апсолутно сме отворени за разговор со било кој, без разлика од која партија доаѓа. Отворена е вратата за Европска Македонија, за заеднички многу подобар живот на сите граѓани, сите они кои што ќе сакаат да се приклучат кон оваа кауза. И навистина ова нема никаква друга поврзано со ниту едно друго прашање. Ние сме со диаметрално спротивни во многу ситуации, политички ставови, различни ставови. И така ќе продолжиме да бидеме. Ние нема сме на иста страна. Ама ова прашање навистина е нешто што сметам дека ги обединува граѓаните на Македонија. Не за џабе. Значи не е тоа така лесно да излезат 660.000 луѓе и 610.000 луѓе да кажат за некоја работа. Особено во држава во која што на граѓаните политиката им е преку глава, особено и сите избори низ кои што поминавме, особено и сите премрежени кои што поминавме, особено дека цело време граѓаните, ако за нешто се обединиле, ако нешто се обединиле овие 2 милиона луѓе што живеат отприлика овде помалку, од сите етнички заедници било тоа. Но еве, господин Ванчевски, и ВМРО-ДПМНЕ е велат, па и ние сме за Европската унија и за НАТО. Не прифаќаат дека не се, дека го смениле курсот, да речеме. И се како? Еве, па затоа прашувам јас како еве, дали вие анализирате, сигурно дека имате аналитички центри. Значи зошто? Зошто тоа не е јасно? Значи тоа каже еве сосем е легитимно, него го каже, не се согласувам со ова. Еве тие опонираа многу и се лутеа на тој период, дури и сега во последниве интервјуа господинот Мицковски вели, бевме држени на страна додека се нели беа тие преговорите или во завршната фаза и сега што сакаат од нас? Видете, прво... Значи, практично си го истресува снегот од палтото или како? Не, ако се, кога се преговара, ја имам една реченица што ја кажам. Што ја кажувам често кога некој сака да долго влекува и да држи долги дебати. Значи, не се организира тридневен симпозиум во Охрид, кај што ќе се, значи, се преговара. Има нови моменти. Тие нови моменти се пренесуваат. Имавме лидерски средби на кои што се пренесува новите моменти. Но се овластуваат преговарачите да преговараат, ги носат луѓите, ги пренесуваат назад и однос на тоа одлучуваме. Исто се случуваше и од другата страна. Исто се случуваше 12 години претходно. Еве, јас бев дел од раководството на СДСМ, се преговараше зимето, ние појма немавме што се преговара зимето. Па ние реков, ние цело време, како опозиција тогаш, викавме што и да се договори владата на тогаш Груевски, ние ќе го прифатиме тоа решение. Значи, ние застанувавме анблок зад било кој решение, зад кој што тогаш ќе се договорат тогашните преговарачи. Ма не се договорија. Не го најдоа решението. Македонија остана не само да... И тука бевте, мислам дека единствени со актуелната опозиција, така? И сега, зошто ВМРО-ДПМНЕ оди кон друга страна? Само единствено заради дневно политички поени и заради спас на криминалците. Видете. Значи, вака, ова решение сега што го постигнавме со Грција, тоа не е нешто ново. Тоа е на маса веројатно полого време. Се знае што е решението. Ако се прави договор, се има компромис од двете страни. Едните се откажуваат од нешто и другите се откажуваат од нешто. Кога председателот Заев тоа го кажува и во брак кога влагаат двајца, компромис се прави. Целта, односно зошто не се постигна договор сите овие наназад години, е зошто што кога станете дел од НАТО и од Европска унија, па нема веќе баш и бозу како што имаше. Немаше може да се спроведе Скопје 2014-та. Немаше може да се крадат тешки милиони и милиарди. Немаше да има прислушување нелегално на граѓаните. Тие работи немаше да бидат возможни. Контролните механизми... Сеја па тие ве обвинуваат за истите тие работи, дека и вие... Па, за разлика од... Сте зимале, сте краделе, дека за разлика од... има прислушување натаму велат и така. Се, каде е, се е легитимно и треба го докажат. И треба ги убедат граѓаните во тоа. Ма не им веруваат граѓаните. Треба ги убедат цел свет, како што ние го убедивме, не се увери, виде, слушна цел свет, што се случувало. Кога повелат
Нека ги презентираат докази, кажат, ги уверат било кого. Па добро, ве има неколку судски процеси, нема ниту еден финиширано, ќе видиме како ќе финишираат. Може ништо тоа да не се докаже. Значи тоа се само разговори. Не се. Ќе видиме дали имаат поддршка во реалноста, така е фактите. Поранешниот претседател на ВМРО ДПМН и премиер Никола Гровски осуден на 2,5 години затвор. Извинете, но апелација се уште го нема добро, кажано. Добро, тоа е судски процес. Знам дека она што е факт дека е осуден на 2,5 години затвор. А она за што одлучува апелација, колку што ја знам, е само дали било делото застарено или не било застарено. Сега... Не, уште истекуваат последните дена, до крајот на октомври е застарено. Факт е дека во овој момент застарува делото. Тоа е осуден на 2,5 години затвор. Тоа е поранешниот премиер на државата, тоа е поранешниот претседател на ВМРО ДПМН, е осуден на 2,5 години затвор. Господине Манчевски, дали рековте дека на брзи избори мора да се оди, сега не рековте така, меѓутоа од ова што го кажувате, можам да препознам такво нешто, дека мора да се оди заради роковите со договорот од Преспа. Што ако реши да бойкотира опозицијата, односно ВМРО ДПМН? Мислам дека апсолутно нема никакви аргументи за тоа, затоа што, пак ја кажам, освен тие самите, никој друг, а цел свет дојде овде, не виде некако вид на проблеми ниту со функционирањето на македонската демократија. Сега да го ставиме референдумот на страна. Че Македонија беше поминати од извештај на Европската унија, заробена држава, проблем со медиуми, проблем со демократија, проблем со администрација, проблем, генерално проблем. Во новиот извештај на Европската унија Македонија има забележано сериозен напредок во сите области. Македонија веќе не е проблем. Македонија велат напредува. Цел свет дојде овде да така, но треба да се направи нели напори за борба со корупција, абсолютно. Така. Реформи во судството. За разлика од порано, сега кога ќе се увиди дека некој државен функционер и било што нешто направил, веднаш има негова смена, се повидува постапка, луѓе се во притвор, тоа се сегашни функционери. Порано возеа службени коли, праја судар со нив, ги фаќа, бега, ги остава. Ништо не случуваш. И тоа е разлика, так, затоа цел свет го гледа тоа. И не можат колку да се обидуваат. Не постои никаква паралела. Добро, има одговор, да речеме, брз одговор од владата, но како е да не се доведе владата во таква ситуација да мора да одговара за такви ситуации? Колку еве тие тендери што ги гледавме, што беше јавност информирана за нели со тој иновацијски фонд, па тендерот за здравство и многу други ситуации, колку сметате дека ви отштрбна од тоа, како да кажам, парче за референдумот што би излегло би гласало за. Некако луѓето како да видоа, бидејќи јас еве лично мислам дека цел тој корпус на граѓани што не излезе не беа само бойкотирам да речеме од таа група, него и граѓани што знаеме и на изборите нели не излегуваат. Има голема бројка што не излегува на избори. Едноставно се разочарани од политичките елити па не гледаат изборни во едните ни во другите. Тука се согласувам. Апсолутно се согласувам. И апсолутно како што ниена власт не е перфектна, ни оваа власт не е перфектна. Но што е разликата е дека ако претходно се крадеа парите, се става од џепови, се земаа парите и разбиравме последна или две години и од нив толку, сега пазете, што не можеме ни со фондот да направиме еднакво, затоа што оваа влада, за разлика од претходната, е многу транспарентна. И ние самите ги објавивме податоците. Кои се компаниите кои што добиле пари во тој повик од Фондот за иновации и технолошки развој. При што, за овие спорните што беа во јавност, колку беа, 3 или 4 фирми, ти никогаш не добија ништо. Значи, превенирано беше. Точно, затоа велам, да, превенирано, значи, превенирано или пак превенирано од после. Мислам, реагирано, како одговор значи, од владата, добро, да, ама, има. Првичната... И овој Фондот за здравство што не се случи. Така е, значи, не се случи, а никој од тие работи. Ама ако не излезеше тоа во јавност, ама тие информации кои ги објавува јавност? Владата сама ги објавува однапред сите информации за своето работење, вклучително и што намерава да набави, под кои услови, какви се договорите, што се, кои се потенцијалните добитници. Значи, ние објавуваме, па затоа јавноста знае. Ако ние решиме да криеме, јавноста нема да знае, нема како да знае. Како што не знаевме порано, отпосле дознаевме кој што се правил. Сега тоа не е така. И тоа е убавината на транспарентноста, тоа е убавината на критичката јавност, тоа е убавината на контролата, тоа велиме, контрола на граѓаните над власта. Тоа е тоа што никогаш нема да имаме перфектна власт. Никогаш нема да имаме нула проблеми. Корупција, ова не е корупција. Ова се грешки во чекори, ај би ги рекол. Навистина, грешки во чекори и веднаш имате повлекување назад. Дури оно му кога е... Дури и поделени грантови на еве ваши високи функционери. Па не беа поделени. Па добро, ама тука јавноста изреагира еве. Врет, и ваши членови знаете по социјални мрежи реагира. Пак ќе се вратам, ние ги објавивме. Како ќе знаеа?
Па мислевте дека толку бевте сигурни дека никој нема да изреагира, господине Манчевски? Не бевме сигурни. Значи, пазите, никој таму не функционирал на таков начин за да прави заговор, па сега, колку беа таму 80... Или немало толку други фирми што заслужиле, или па, пак... имаше, тоа му беа 80 кусур. Да. Четири овие, и аз стварно мислам дека... Била грешка во чекори и сега има разни случаи, не може исто да ставиме помеѓу сите. Не знаете дека секој ќе се фати за тоа, нормално? Апсолутно, значи, ама никој немаше намера да крие нешто. Никој не немал договор предходен, па да речеме и случај, значи никој не бил ни свесен за таа работа. Викам, ќе се објавува најнормално целата работа. И пак ќе кажам, никогаш нема да имаме нула проблеми во овој дел. Некогаш луѓето прават грешки во чекори, некогаш прават поголеми грешки, еве сега имавме и ето, нашите градоначалници, кои што е притворот, како беше фатен во одредени нелегални дејности. Значи... Така, па Штипска апелација му го намали, нели, казната на 6 месеци затвор, за да може да се продолжи со градоначалничкиот мандат. И ние бараме од него да поднесе оставка и сметаме дека најдобро, токму за да тоа не се случи, дека треба да поднесе оставка и ние почнуваме процедура за негово отстранување од партијата. Дали ова сметате дека е добра порака и за кадровската политика СДСМ што ја прави? Па сметам дека апсолутно еден случај од толку многу, а сега ги имаме многу. Мислам што се луѓе на позиции, а пак ќе кажам, никој не е совршен, секогаш ќе имаме вакви случаи, важно е граѓаните да знаат дека постои одговорност, дека системот функционира, дека правдата стасува. Тоа е најважно. Затоа што читаме ве по социјалните мрежи дека вика се премиерот Заев треба камшикот прво да го сврти кон тие неговите, тие од околу што се има незадоволство еве и за вас ваквиот исход од референдумот, бидејќи веројатно очекувањата биле многу подигнати кај јавноста. Апсолутно согласувам, но исто така треба да сме реални. Треба да се функционираме согласно законите. Законите да бидеме уверени дека функционираат. Еве, се што е евидентирано, се што се случувало, веднаш се реагира за било која тема, така што системот, правната држава функционира. И тоа е тоа. Да, понекогаш граѓаните сакаат побрзо функционирање на правдата. Како што исто велат, добро, зошто не е уште никој не за решетки. Не за правдата, него и на вистински луѓе, на вистински места, како што велат дека сега имало промашување. Тоа се сега барам... Тие муабети што се вртат по социјалните мрежи и вие ги гледате, впрочем. Еве, една од работите која што ја правиме во моето министерство, се префрлам од една друга тема, ама поврзано е. Сега имавме предходните два дена специјална група за реформа на јавна администрација од Брисел кој што не следат секоја година. И тие оценуваат вака така, значи ако претходно сме имале години назад дека Македонија има доволен напредок во реформата на јавната администрација, лани првпат имам извештај кој што вика дека имаме добар напредок во реформа на јавна администрација. Еден од детектираните проблеми беше токму системот за именување на функционери. Но нашиот систем за именување на функционери, значи тоа е закон сега, некој ги донел претходно тие закони, критериумите за назначување на одредени раководни лица се многу општи. И не бараат одредени посебни, да кажам, повисоки компетенции во одредена област. Ама таков е законот. Тоа ли ги сплаши сега опозиционата ВМРО ДПМ, нека што велат се најавува измена на законот за административци, нови, па сега ќе се удирало по администрацијата? Не. И тоа значи, она што го правиме во целосна поддршка со Европската комисија и со СИГМА, што е Мегународна организација за реформа на администрација, е да воведеме систем на високи административни службеници, каде што ќе ги издвоиме од системов на административни службеници и луѓето да се знае точно при смена на власт кои позиции се политички и се менуваат, кои не се, кај овие кај што не се, ќе се има многу строги услови, многу строги компетенции, високи ќе се бараат од овие луѓе, тие ќе се бираат на еден јавен, транспарентен начин, видлив за јавноста и за граѓаните. Како што она што го предлагаме и за членовите на Советот за аудио, на Комисијата за аудио, аудиовизуелни услуги и Програмскиот совет на МРТВ, ама што опозицијата и тоа го блокира, нека јавност, нека транспарентност. Ние тој принцип го промовираме и во изборот и нови раководни позиции, за да веќе никој не се сомнеа во ова. И тие да се професионалци, кои што без разлика на смени на власт и така, освен ако работат не професионално, ќе си продолжат да функционираат. Инаку, пазите какви имаме ситуација. Директор на ЕЛЕМ, допред смената на власт, беше Христијан Мицковски. Не вајде некој очекува дека него сме требале го ставиме да ги води политиките во ЕЛЕМ, каде што имаме диаметрално исто така спротивни политики. Ние сме за зголемување на домашното производство, тој беше за зголемување на увозот за да можат во приватни џепови да стават луѓе пари. Нема никогаш такви кадри да оставиме. Ја сега ќе најавам втора пауза за реклами, па продолжуваме почитувани.
Почитувани, продолжуваме со третиот дел од вечерашното издание на Самовистина. Наш вечерашен гостин, подпредседателот на СДСМ и министер за информатичко обштество и администрација Дамјан Манчевски. Господине Манчевски, еве, видовме синојка дека се случи она разрешување на господинот Петар Богоевски од заменик генерален секретар позицијата во ВМРО-ДПМНЕ. Тој е човек, еден од реформаторите кои што излегува минатото лето и јавно отворено застана зад потребата да се случат демократски реформи во ВМРО-ДПМНЕ. И предходно ве прашав некаде на почеток на емисијата, што мислите, што говорат овие промени во ВМРО-ДПМНЕ и колкаво е условно речено тоа крило или тој дел од ВМРО-ДПМНЕ што се подготвени и што и натаму се за Европската Унија и за НАТО. Добро, ова само покажува дека она што го збори Христијан Мисковски не е така. Значи, тој самиот велеше на цело време на предреферендумот дека остава граѓаните сами да одлучат дали ќе гласаат, нема да гласаат, како ќе гласаат, така натака. Истата порака ја упатуваше кон своите членови, кон своите пратеници, кон своите функционери. Очигледно дека внатрешниот демократски капацитет, особено неговиот демократски капацитет, е прилично ограничен. Но исто така ни покажува дека партијата се уште контролира Никола Груевски. И дека Мицковски е само продолжена рака. Тој беше неговиот последен генерален секретар на партијата во најмрачните времења на македонската демократија и на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. И ова навистина си го покажа вистинското лице и вистинското светло. Она што го правеше претходното раководство, чиј што дел беше Мисковски, еве го повторно се враќа. Целостен конфликт со цела меѓународна заедница, со цел свет, сите се криви, се не чини и едноставно веќе и таа, како кажам, нервоза испливува. Не може да се додржи ни различно мислење, не може да се додржи ни различен став. Тоа не е демократија. И навистина граѓаните, мислам дека го гледаат тоа и не сакаат апсолутно тоа да го видат и на ниво на државата. Еве, велите дека и меѓу пратениците, нели би можело да се најдат некои луѓе чесни, како што велите вие, кои што би можеле нели да останат, да застанат на страната на уставните промени. Велите дека процесот е болен и тежок и сигурно не е се едно секому, но дали сметате дека еве, велите Груевски е се уште нели активен и практично он ја раководи ВМРО-ДПМНЕ. Сепак, дали сметате дека некој од претениците ќе се одважи и ќе гласа за уставни измени? Па не знам, тоа ќе го покажат следните неколку дена. Не можем ништо да преудицирам. Факт е дека Груевски се уште води партијата, зашто пазите, еве, да се вратам малце назад, на говорот на Христијан Мицковски на една од нивните последни митинзи во Охрид, каде што прва работа што направи ги поздрави хероите од 27 април. Значи, тој беше директно инволвиран во организацијата на тоа што случуваше, сега си ги поздравува хероите, сите нивни и представници од раководството на партијата се уште стојат во одбрана на сите оние кои што го организираат тоа. Така што навистина граѓаните треба да знаат дека се работи за криминална структура која што раководи. Но сега баш некој велат дека баш тие пратеници пет од ВМРО-ДПМНЕ што се нели обвинети во случајот со 27 април дека биле под притисок да потпишат за уставни измени. Абсолютно има ли такво нешто, бидејќи има такви наводи? Добро, еве уште еднаш да прецизираме до каде е СДСМ подготвена и отворена за одстапки, условно речено, или за исполнување на барањата на ВМРО-ДПМНЕ во интерес на окончување на овој процес за уставните измени, бидејќи некој велат, може би треба да се направи дил ВМРО-ДПМНЕ сега да, нели, неколку нивни претеници да гласаат за уставните измени, а потоа СДСМ да им даде можност, нели, за избори по пржинска влада и тоа. Или тоа пак велите руковите дека... Ние пржинска влада, согласивме. Да. Немаше никакви причини за пржинска влада. Пржинската влада предходно беше резултат на тешка политичка криза во која што се наоѓавме. Криминално преслушување на граѓаните, тежок криминал од страна на власта, корупција на сите страни и така натака. Затоа Стасов, ама еве, ајде, тоа бара тоа. Моравме да направиме многу компромиси само за да се формира Државна изборна комисија. Пазите, со тоа условува. Се што е во рамките на законот, ама апсолутно се што е во рамките на законот, само што е во рамките на законот, тоа треба го сватат, се што е во рамките на законот, за нас е апсолутно вредно да се разговара. И се што е во рамките на државните интереси на Македонија.
Се друго не доаѓа во предвид. Многу е просто. Но еве дали СДСМ ќе дозволи, дали СДСМ ќе дозволи да бидат пробиени тие рокови што се рокови од договорот од Преспа? А не, пазете, ако ги пробиеме тие рокови, се за што правиме сега мовете беспредметно, нема зошто. Зошто биле ние не избори се. Не, стварно и ние сметаме дека не е добро, државата конечно тргна напред. Голем оптимизам кај инвеститори и домашни и странски, не ги делам, нека странски само и домашни инвеститори. Берзата се раздвижи, имаме 3,2% раст на GDP конечно. Ние имаме рекорден број на странски инвестиции, почна се случуваат работите, цел свет дојде овде, не фали, добро е, терајте напред тоа. И оденаш. Но до прва кривина што велиме. И, па, и затоа Манчевски... джабе ако ние се договараме 6 месеци. Јас се прашав и во текот на емисијата и вие ми одговорите, меѓутоа еве уште еднаш велите дека индиректно на масата за сето и за сите овие барања што сега три ги наведе ВМРО-ДПМН, уствари е тоа условно речено барање за амнестија, иако не е формално, меѓутоа тоа го препознавате. Апсолутно. Апсолутно. И гледате, не се спремни за избори, анкетна комисија барат. Зашто барање на амнестија? Па председател на Државна изборна комисија е нивен. А сада сама подготвена ли е да се согласи еве на амнестија, ако е тоа барањето, како што велите? Не се согласивме, никогаш не се согласив. А еве и Канал 5 има екипа во Брисел, деновиве од новинари и од повеќе медиуми. Веќе во Северноатлантската алијанса се зборува, меѓутоа и од представници на меѓународната заедница, високи политички представници кои што беа дојдени нели во предреферендумскиот период, велат дека овој договор од Преспа меѓу Македонија и Грција не само што ќе ги регулира односите меѓу двете земји, туку тоа ќе значи поен плюс или како да кажам влог плюс во безбедноста на регионот па и на цела Европа. Па дури и со се оперира со некои квалификативи за можна дестабилизација. Толку ли се работите до таму еве повторно се зборува за некакви си црни сценарија и што во тој случај кој ќе биде виновен ако НАТО ја затвори вратата како што веќе и се слуша денеска индиректно беше кажано дека веќе нема тоа ни време на претек за да се занимаваат со нас. Индиректно, генералниот секретар на НАТО, многу директно, тука од Скопје, кажа, ако не искористите оваа шанса, вратата за НАТО се затвара. Значи, не држа тоа ние приказни на Мицковски, он ќе преговарал, па и нема со кого да преговара. Нов договор, значи, еве вела дека они можат нов да дојдат да испреговарат подобар договор, ако воопшто може. Нема со кого да разговараат. Тие си ги затворија вратите со своето однесување, особено сега, си ги затворија вратите со цел свет. Супер ако они се спремни, имаат не знам какви идеи, има 12 години време да ги реализираат, ама не биваше таа работа. Секи нема со кого да се разговара, ке нема и другата страна со говорник. Ке нема кој да седи покрај за да го верификува тој договор. Значи, ова е единствената шанса што има. Нема друга. Се друго е лага. Тоа сите ни го кажуваат. Директно во лице. Тоа им се кажи на него и он е многу, многу... А мислите дека они не знаат? Јасно. Не, многу му е јасно. Ама главната мотивација, она што единствено му е важно е да власта и што побрзо да стаса на власт. Она што е важно е дека ние, како граѓани, треба се обединиме за нашите интереси, државни интереси и конечно да побараме одговорност од сите и да се однесуваат она како што цела меѓународна заедница го барат од нас. И е конкретно на прашањето, за среќа или за жал, Македонија повторно стана бојно поле за глобални интереси. Тоа сме биле во минатото. Еве, сега станавме. Така, или Македонија ќе биде фактор на масата сега... или паричка за подкусурување. Па... Ова сакам да ве прашам, господине Манчевски. Сигурно влогот е голем и од Македонија, нели, во тој дел на одстапки при преговарањето, бидејќи се плод на компромис. Меѓутоа, знаеме дека процесот на сецесија на поранешна Југославија не е завршен. Стои косовското прашање, Босна исто така. Еве, се наведуваат индиректно, може би, и што ќе биде со Македонија во иднина. Затоа, ве прашувам вас како представник на СДСМ, истото ќе ги прашав представниците на ВМРО-ДПМН, дали сте свесни за тоа и докаде, еве, можете пак да кажам, да покажете широко градост, за да може да се истуркат овие уставни промени и да одиме напред со усвојување на... Значи, пак е битно. Мора да има уставни измени за да се имплементира договорот од Преспа за да станеме членка НАТО. Што има значи? Има неколку фази на гласање, не е само ова што така ви треба, значи тој процес. Но членството во НАТО, токму заради вие работи што ви кажавте, свесни сме дека на нашата северна граница се разговара за размена територии. Мене за тоа прилично ми е, како да кажам, алармирачки сигнал. Ние, дали го имате на памет влада, кога ги влечете позициите апропо значи, на Македонија
за, токму затоа и од огромен државен интерес што побрзо влезе во НАТО. Што значи влезот во НАТО? Еве ако можеме да спориме дали ќе носи економски просперитет или не, ако ја тврдам дека да, затоа што сигурноста што ја дава на инвеститорите е најбитна, но значи гаранција, бетон на границите на Македонија. Нашите граѓани што три децени назад цело време ќе не биде или нема да не биде, више ќе може да се кажат, готово не бидна Македонија стана независна држава од 91 година, но Македонија сега треба да си ја осигура својата вековитост. Да знаеме дека ние ќе обстанеме оваа мала парче земја во која што сите се сјатија да ни помогнат, ама ние самите овде некако никако да се договориме околу тоа, дека останува вечна и вековита. Затоа влегуваат сите во НАТО, сакаат да влезат во НАТО, не некој со сила да не тера. И оно што треба да го сватиме дека особено овие многу матни глобални геополитички времења, ама апсолутно не треба да играме со некои алтернативни патишта кои што не сме ги ни слушнале. Членството во НАТО и во Европската унија, што е можно поскоро, е од главен, врвен, животен приоритет за сите граѓани. И уште ова ќе ја прашам, господине Манчевски, веќе сме на крајот на емисијата. Еве денеска потврдија од ДУИ дека лидерот Али Ахмет имал средба и со Мицковски, и со Заев после референдумот, она што веројатно не им успеа на двајцата лидери, на Заев и Мицковски, да се сретнат. Барем до сега, може би, ќе се сретнат во иднина. Дали знаете што била пораката од Ахмет и до Заев? Не, господин Заев и господин Ахмет се во постојана комуникација. Нормално се обидува да најдат начин да можеме да дојдеме до имплементација на договорот без долго тоа возможно да се оди на избори. Ако не е возможно, нормално е да ги разгледуваат и други опции да се оди на избори. Пак ја нагласам. Изборите не се наша најпосакувана опција. Напротив, сметаме дека Македонија, граѓаните ќе изгубат време, пари, шанси, огромни шанси кои што се пред нас. Ако не успееме во оваа работа, која е другата опција? Ќе останеме тука, напред, назад, ќе збориме, ќе разговараме, ќе си преговараме. Во меѓувреме луѓето ќе си одат, ќе барат алтернатива. Луѓето ќе си одат, апсолутно ќе си одат. Еве уште ден да ја прокоментираме денешната изјава на министерката за надворешни работи Захарова и вице-премиерка во Бугарија дека Македонија некој сака со сила да ја внесе во НАТО. Тогаш може ли на тоа да се надеваме дека ако не милум, тогаш силум ќе влеземе. Односно Русија, пардон, да. Русија, не, малце ми падна чудно. Да. Се надевам, не. Доста други одлучува за нас. Една од причините зашто го правиме, зашто конечно треба да седнеме на масата, кај што се носат одлуките. Историјата на Македонија е крвава, погубна, трагична, делби, поделби и така натака. Дури, ја сега им викам на луѓе кои што се мои познаници и националисти, па добро, оваа географска одредница, Северна Македонија, па тоа е точно покажува дека има некоја многу поголем географски регион кој што е Македонија. Било ваму, било таму, било наму, ама ние како граѓани, пазете, ние историски гледано наназад. Македонија не ја негирале како држава, зашто Македонија како држава не постоела во 18 и во 19 век. Нас не негирале како народ, како култура, како религија. Ама ние конечно и покрај тоа. Така. Ама ние конечно добиваме меѓународно признание на сето она што со векови наназад не негирале. А државата е тука, постои. Е да, викаме ќе се вика вака, ама за тоа добиваме меѓународно признание, тапија. Конечно нека сме свои на своето. И затоа не гледаме апсолутно ништо спорно во имплементацијата на договорот. Министре, подпредседател на СДСМ, благодарам што бевте дел од денешното издание на Самовистина. До некое наредно гостување се надевам со контрапартнер од вашиот опозит партија, нели ВМРО ДПМН. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам за поканата. И благодарност до гледачите за вниманието со кое не следеа. Довидување.